На 18 октомври започнува фестивалот на хумор и сатира Ин Виница Веритас, кој го организира Домот на културата Тоше Арсов и Општина Виница. Според официјалната програма, фестивалот започнува со свечено отворање на изложбата од конкурсот за карикатура на тема „Нештата стануваат возможни“ и со дегустација на вина од производители од Виничкиот регион. Наредниот ден, на 19 октомври, ќе се одржи вечер на афоризми во чест на Бошко Перински, еден од првите добитници на награди за афоризми и елеграм на фестивалот. Истиот ден во продолжение е предвидено да се одржи сатирично шоу на тема „Пресконференција на влада“ на Маријан Ангеловски. Во рамките на програмата на фестивалот Ин Виница Веритас во петок на 20 октомври ќе се одржат едукативни часови за карикатура и афоризми во основните училишта во Виница, а фестивалот завршува во сабота, 21 октомври, со стендап на Бојан Велевски, кој ќе се одржи во Александар парк. Инаку оваа година на Меѓународниот фестивал за хумор и сатира Ин Виница Веритас се пријавени 224 автори од 46 држави, а до организаторот се доставени 622 карикатури. Победниците ќе бидат прогласени на свеченото отворање на фестивалот.